По повод одбележување на независноста на Македонија на спортскиот стадион Джексон се одржа фудбалскиот натпревар помеѓу СВР Штип и ветерани на општина Штип. На овој натпревар победа издвоија ветерани со резултат 7-6. Ветераните победија со еден гол разлика, интересен натпревар и убаво е вакви натпревари да се случуваат чело почесто. Следен натпревар кој ќе се одржи на спортскиот стадион Джексон на 12 и 13 септември и хуманитарниот фудбалски натпревар за помош на Иван Стојанов.